Уште еден голем меѓународен успех за младата борачка Андреа Нисева од Штип, која викендот учествуваше на Croatia Open во Загреб, каде освои златен медал. Нисева за M-Net телевизија вели дека конкуренцијата била голема, имала четири борби и истите ги победила. Настапивме во Хрватска, во Загреб Open. Натпреварот беше направен од страна на УВВ и го има во календарот на УВВ. Конкуренцијата беше голема, имаше натпреварувачки од Германија, од Маџарска, од Израел, од Романија и уште многу други земји од Европа. Имав четири борби и сите ги победив. Имав борба со натпреварувачка од Маџарска, имав борба со натпреварувачка од Хрватска, од Србија и сите ги победив и освоив прво место. Нисева пред десетина дена освои сребрен медал на силен меѓународен турнир во Шведска, а овој викенд се закети со злато во Хрватска. Конкуренцијата секако беше тешка и на претходниот и на сегашниот турнир ќе биде тешка и овие натпревари, како што напоменавме, ќе бидат сите за подготовка за европското и светските првенства. Овие натпревари всушност се подготовка за Нисева за во иднина, односно за тоа што би очекувала на европското и светските првенства.